Почитувани, денешната пресконференција, организирана од локалниот клуб на социјалдемократската младина од Велес, е со цел да ви информираме дека Македонија се соочува со најголемиот екзодус на младината во историјата. Невработеноста и нискиот животен стандард се главните причини за тоа. Додека Никола Груевски и фамилијата единствено мислеа на личното богатење, 626.000 граѓани, пред се млади, образовани, се исели од Македонија и работат во странство како ќелнери, камионџии, хигиеничари. Во изминатите 10 години приоритет на Никола Груевски и ВМРО ДПМН беа провизиите на тендери, расипничкото трошење на парите на граѓаните за споменици, парцелите на Водно, матните бизнис делки на вратучарот Мјалков, Мерцедесот од 600.000 евра. Поради криминалното владење на Груевски и фамилијата, преку 70% од младите се иселија надвор од границите на Македонија. Груевски и ВМРО ДПМН потрошија над 630.000 евра за споменици и барокни згради во Скопје, а не изградија ниту еден студентски дом, ниту во Велес, ниту во границите на Македонија. Милионските провизии, сумнителните тендери, криминалот и корупцијата на Никола Груевски и фамилијата ги остави младите без основни услови за живот, учење и работа и однесе многу работни места. Човекот што им украде 10 години живот на младите не може да зборува за иднината. Разобличен е криминалот на фамилијата. Заврши времето на Никола Груевски. Младите се двигателот на промените кои што ќе се случат во Македонија. Промените кои што ќе значат победа над криминалот и корупцијата и враќање на достоинствен живот за сите. Пред се за младите. СДСМ по победата на следните фери и демократски избори ќе започне со проекти за млади. Проекти со кои ќе ги задржиме младите тука во сопствената земја. Со неповратни грантови ќе ги поддржиме бизнис идеите за отварање на нови работни места. Реконструкцијата на студентските домови ќе биде реалност. Промените доаѓаат.